Добар ден, почитувани гледачи. Понеделнички почнуваме нов серијал емисии посветени на здравството со најразлични теми, почнувајќи од денеска до четврток. Во денешната визита зборуваме за црниот дроб, кој што е чистач на нашиот организам, централна лабораторија во која се одвиваат многу важни функции, важни и значени за одржувањето на здравјето на организмот. Се вели дека црниот дроб е тивок орган, не е бунтовен, се додека не го затруеме, па настанува хаос во организмот. Бројни се заболувањата на црниот дроб, а денеска конкретно ќе зборуваме за цирозата на црниот дроб, за причините, ризик факторите, симптомите, дијагнозата и се разбира третманот и лекувањето. На оваа тема денеска во визита со професор доктор Викторија Чаловска Иванова, специјалист гастроентерохепатолог од Универзитетската клиника за гастроентерохепатологија. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден и на гледачите. Ви благодарам за поканата и веднаш да кажам дека дадовте многу убав вовет и точен за црниот дроб. На вистина, тоа е орган кој учествува во многубројни функции што се важни за животот, необходни за животот и затоа велиме дека црниот дроб е витален орган. Со други зборови, без црн дроб не е можен животот. Вака најсликовито би објаснила неговата функција како еден пречистителен орган, кој го ослободува нашиот организам од многубројни отрови кои се создаваат во сите ткива и органи во текот на тие нормални метаболички процеси. Но не е само тоа. Црниот дроб има улога во синтезата, значи во производството на многу важни материи кои се важни за животот. Тој е складиштен орган, значи се депонираат во него разни материи кои по потреба понатака се користат во метаболните функции. Тој дури учествува и во одбраната, значи во имунолошките реакции на организмот. Тој учествува во синтезата на жолчниот сок, кој ни треба за варење на храната и така натака. Точно е дека црниот дроб долго време од постоењето на некои патолошки состојби не дава некои јасни манифестации, не дава некои симптоми кои ги поврзуваме со него, така што, за жал, голем дел од болестите, особено хроничните болести, во одреден стадиум од нивното постоење остануваат неоткриени. Токму заради таа специфика да нема некои значени симптоми. А пак, кој ќе се јават значени симптоми, кога зборуваме за хроничните болести, како што се пожолтувањето, како што е создавањето, депонирањето на вода во стомакот, која ние ја викаме асцитез, тогаш обично болеста отиде на многу далеко. Веќе напреднала. Да. Така, да. А ова што велите дека и не се манифестираат може би подолг период е заради она што како можност ја има црниот дроб да компензира, да надоместува за одредени проблеми или промени кои што се јавуваат. Може да игра и тоа, да. Значи, кога постои некој фактор кој предизвикува оштета на црниот дроб, таа оштета може да биде од најразличен интензитет и од најразличен карактер. И може да перзистира таа оштета, но остатокот од црниот дроб кој ја врши својата функција да биде доволен да си ја врши физиолошката функција, а од друга страна, дел од оштетените клетки се регенерираат. Тоа е една така природна особина на црниот дроб да се регенерира. Ама таа регенерација не оди бесконечно. Значи, кога степенот на оштета е од таков интензитет, од таков обсек, што голем дел од ткивото ќе биде, не велиме некротизирано, пропаднато, тогаш и регенерацијата може да биде недоволна и тогаш се јавува еден диспаритет помеѓу она што го губи како ткиво и она што се надокнадува во тој процес на регенерација. Со други зборови, кога голем квантум од ткивото ќе биде уништено, ќе биде пропаднато, тогаш доаѓа до израз снижување на функцијата. Тогаш доаѓа до така наречена декомпензација, која е и текако видлива. Тогаш, значи, и за леците станува видливо дека болеста отишла прилично далеко. Така, да. Значи, тоа е еден процес, континуиран,
кој може да се одвива со различна динамика, со различен интензитет, во зависност од тоа кои фактори се вклучени. Инаку, многобрени фактори може да бидат вклучени во оштетувањето на црниот дроб. Најзначајни се во практиката вирусите, и тоа вирусите Б, С, има еден Д, кој оди заедно со Б, и алкохолот. Но има се повеќе и други категории, како што се, например, автоимуните заболувања, кои, за жал, во последно време имаат нагорен тренд, да, што значи дека нивната инциденца расте. И во таа група автоимуни заболувања повеќе субкатегории, кои ние, нели, лекарите ги делиме за гледачите. И важни се толку... за лекарите, како да, термин може изрази. Да, може би било заморно и неразбирливо, доколку навлегуваме во такви, нели, експликации. Так. Меѓутоа, факт е дека автоимуните заболувања исто така значајно учествуваат во болестите на црниот дроб. Понатака, метаболните болести, она што народот го вели заместување или стеатоза, може да се што манифестира... Што се уште ни е најпопуларен израз и термин кога станува збор за проблемите никако за црниот дроб, тоа и секогаш... И е присутен, на вистина, меѓутоа треба да се подлече дека стеатозата не е еден хомоген ентитет, туку таа може да биде од лесна и обична стеатоза до стеатофиброза и до цироза. Постои посебен облик стеатоза кој го викаме неалкохолен стеатохепатитис, кој е посериозен, кој може да еволуира понатака во текот на своето постоење до цироза и со кој многу тешко може да се справиме. Тој облик, например, е многу чест во западните земји, особено во Америка, заради навиките на живот. Значи да се јаде калорична, масна, она што го велиме фаст фуд храна, која е неквалитетна, е висококалорична, богата со трансмасти и која доведува до значаен процент на заместување на црниот дроб. А шикерната болест исто така ќе биде придружена со ваков облик на заместување на црниот дроб. Алкохолот е друга категорија, нели? Тој се разликува од овој облик, так, па затоа велиме неалкохолна визави алкохолна болест на црниот дроб. А постои една група генетски заболувања кои не се толку чести, ама се присутни. Тие се одликуваат со наследено нарушување во метаболизмот на некои материи, како што е бакарот, например, или железото. Едната ќе биде хемохроматоза, другата ќе биде Вилсонова болест. Значи, тие, доколку не се откријат, доколку не се лекуваат, неминовно доведуваат до затрупување, так, или на бакар, или на железо во црниот дроб, и неминовно водат до летален исход. Тоа значи до смрт. Затоа е битно да се мисли и на нив, особено кај млади лица, кај кои нема објаснување за што се работи, и да се открие навреме, бидејќи постојат лекови. Инаку, без оглед за тоа кој фактор е вклучен во генезата, односно во настанокот на црнодробната болест, треба да се подлече дека значаен дел од овие хронични форми на заболување може да еволуираат во цироза. Цироза како термин е познат, нели? И не е нешто ново. Меѓутоа, може би било интересно за гледачите да објасниме што значи цироза. Тоа е значајно заболување, во некоја рака иреверзибилно, тоа значи неповратно. А што е тоа што го прави да биде неповратно? Имено, во тек на постоење на некоја хронична, еволутивна, црнодробна оштета од било кој фактор, аха, кој за кој зборувавме, било од овие што ги споменавте, така, независно од факторот. Доколку на време не се третира и не се лекува, точно така, доаѓа до пропагање на црнодробно ткиво, кое е функционално, кое е здраво. И негова замена, негово субституирање со сврзно ткиво. А за да биде тоа поприфатливо вака за гледачите, што значи тоа сврзно ткиво? Сврзно ткиво ни се развива кога имаме посекотина на рацете, например, и организмот има механизам да ја затвори таа рана со тоа сврзно ткиво. Меѓутоа, сврзното ткиво е афункционално ткиво. Значи, тоа не го заменува црниот дроб.
колку повеќе сврзно ткиво ќе се наталожи во црниот дроб, толку е помала неговата функција. И доколку ова сврзно ткиво е обилно во вид на едни дебели септи, кои го разраснуваат црниот дроб како една арматурна мрежа, вака сликовито да кажеме, тогаш здравото ткиво, оно што е функционално, оно што ја носи функцијата на црниот дроб, ќе биде на некој начин загушено. И просторот за регенерација ќе биде намален. Заради тоа, тогаш веќе зборуваме за цироза. Значи, имаме од една страна намалување на здравото ткиво, од друга страна разраснување во црниот дроб на сврзно ткиво. Колку е поголемо неговото количество, колку се појаки тие септи, тие ленти од сврзно ткиво, толку ќе биде понамалена функцијата на црниот дроб. Затоа во текот на една цироза имаме стадиум кога цирозата е непрепознатлива, значи тие пациенти, тие носители на овој процес релативно добро живеат, немаат некои значени симптоми или ако имаат, тие се неспецифични, да, например, замор, може некогаш да има некоја тежина по десен ребрелак, може да имаат намален апетит, може и слабење некоја. Меѓутоа, во целина, цирозата поминува низ стадиум кога функцијата е апсолутно сочувана, кога и лабораториските тестови кои се најбитни во откривањето на црнодробните нарушувања се релативно пристојни и задоволителни. Значи, ке има некои отстапувања, меѓутоа не драматични. Да. Така. Е, сега, како процесот напредува, доаѓаме во фаза кога цирозата станува декомпензирана. Што значи тоа? Тоа значи дека простаточниот црнодробен паренхим не е доволен да се носи со функцијата која треба да има. И тогаш веќе се јавуваат низа компликации. Во тој стадиум црнодробната болест е сериозна. И ако таа продолжи да напредува, доаѓаме во така наречен терминален стадиум, кога фактички снижувањето на функцијата е од таков степен што не е можен животот. Тогаш се јавуваат најсериозните компликации на цироза. Значи, да не заборавиме, во првите стадиуми кои трајат со години, тоа не е нешто така, што се одвива преку ноќ. Затоа е битно црнодробните болести да се откријат навреме. Најдобро во фаза на хепатит или во фаза на почетна цироза. И ако го идентифицираме етиолошкиот фактор, причинителот на таа состојба, со голем дел од тие причинители ние може успешно да се бориме. Било да се работи за хепатит Б, за хепатит С, за овие генетски заболувања типот на Вилсон, автоимуните заболувања, значи постои терапија и таа терапија треба да се применува. Ама и овде, значи, е важно да се најде причината и навреме, така, и да се работи против важно. Причините. Значи, наоѓањето на причината навреме ќе има возможи. Ќе има возможи на тој пациент да живе еден, како да кажам, да има прилично добар квалитет на живот, меѓутоа, нужно е да се примаат лекови, да се прават контроли и да се спроведува еден хигиено-диетски режим кој е многу битен. Да, исхраната е многу важна, Апсолутно. Така? Значи, вишокот тежина кај цироза е обременувачки фактор. Значи, тоа ја влошува цирозата. А за жал, ние сме народ кој сака гозби, слави, нели, чија храна е прилично богата, вкусна, меѓутоа и многу калорична. Така. Друго што би сакала да нагласам, алкохолот. Значи, кај било која форма на цироза, алкохолот треба да биде апсолутно исклучен. Значи, не треба ни да се пазариме. Имам свадба, имам слава, имам било кој повод. Поводи може да имам многу. На алкохолот. Меѓутоа, алкохолот треба да биде комплетно исклучен, затоа што тој се метаболизира во црниот дроб. Значи, во услови на било која цироза, вие му додавате еден фактор штетен на црниот дроб. Значи, црниот дроб треба да биде растеретен од сите оние фактори што ги внесуваме преку храна, преку пијалоци, преку лекови. Не може да распредели, значи, не може да прочисти, така? Да, што внесува. Разбирате, на секој лек практично најдобро е пациентот да се консултира со надлежниот хепатолог, бидејќи тие се најкомпетентни да кажат што може, што не може. Што би било ризик, што би било отсутство на ризик. Так. Тие работи се многу битни. Така да не биде, како да речам, еден аларм за пациентите со цироза. Со цироза може да се живее долги години, прилично квалитетен живот, ама под услов овие
услови кои ги кажав во овие препораки да се спроведуваат и да се почитуваат. Така. Кај оние кои што имаат неалкохолна цироза, така која што не е предизвикана од алкохол, луѓе кои што може би и мали количини на алкохол внесувале, па кога ќе направат една лабораторија или пак едно испитување, па ќе се востанови дека станува збор за цироза и тие треба исто така да се многу внимателни. Значи, така? Независно дали е алкохолот причинител. Така. Инаку, и во однос на алкохолната болест, сакам да подлечам, дека не постои права пропорционалност помеѓу количината на внесување на алкохол и алкохолната болест. Со други зборови, има лица кои релативно малку пијат, односно кои мислат дека пијат во социјално прифатливи количини, со други зборови, не се зависници од алкохол, не доживуваат пијанство, а развиваат тешки оштетувања на црниот дроб. Особено ова опасно ако алкохолот е придружен со некој друг фактор. Така што ние, например, добиеме пациент со цироза, кој во тој момент на елаборација, што е причината, што стои во позадина на таа цироза, ги испитуваме, нели, оние сите тестови кои се необходни и ќе установиме дека тој има и алкохол, и хепатит Б или хепатит С. Значи, имало два фактора кои синергистички делувале и довале до оштетување на црниот дроб. Нити бил пијаница, вака пежоративно кажано, нити бил зависник, да, бидејќи мораме да го надминуваме сето тоа. Оти се уште, нели, кај народот постои цироза, можам да добијам само ако прекумерно конзумирам алкохол. Тоа е заблуда. Многубројни се сите овие други причини и фактори кои што ги споменавте. А од друга страна постојат и така наречени зависници или пијаници, вака сега тој термин не го сакам, например, да го употребуваме, за да биде малце посликовито, кои имаат само обична стеатоза на црниот дроб. Значи, нема права пропорција, не е таа зависност. Мораме да внимаваме со должно внимание кон црниот дроб, така дека треба да го чуваме и да внимаваме на сите други фактори, она како го живееме животот, стилот на живот. И да се прават повремено тестирање. Значи, сите нарушувања на црниот дроб, во најрана фаза, кога се откриваат преку лабораториски тестирања. Кој ќе дојде до структурни промени, тогаш се откриваат и со ехотомографија или други методи за визуализација, компјутер, магнет и така натака. Инаку, редоследот на нештата е прво да се направи така наречен ехо на црниот дроб, на абдоменот, на стомакот, кој е така една неинвазивна метода, многу популярна, широко распространата и многу вредна. Нам ни е тоа исто така една алатка во работењето. Така. Значи, со ехото се откриваат структурните промени. И кога ќе дојде до цироза, и кога ќе дојде до заместување, и кога ќе дојде до појава на асид, односно на собирање на вода, на течност во абдоминалната празнина, која е сериозен знак. Тоа значи дека болеста отишла прилично далеку. Или кога ќе дојде до пожолтување, тоа значи дека болеста е отидена многу-многу далеку. Значи, болеста прогредирала, напреднала. И тогаш веќе е видливо и за лаик, нели, и за самиот пациент, за неговата околина, дека... Да. Инаку, други симптоми кои исто така може да бидат значајни се, например, појава на мудрици, лесно крварење од нос, од непца, примење заби, или потежок облик на крварење, кога се крвари од така наречени варикси или проширени вени на храноводот. Некојаш цирозата може да се открие така, за жал. Тоа значи доцна. Тоа значи болеста била неоткриена може би десетина и повеќе години пред тоа, што не ни служи на чест, на системот здравствен, на здравствената култура и затоа е убаво да се слушнат овие работи. Дека долг период не била проверка никаква направена, така? Да, или не им се придало значење. Ке се најдат некои одстапувања, например, или ниски тромбоцити, или некои трансаминази покачени, кои може би не звучат алармантно во моментот кога ги гледаме, ама ако не ја бараме причината за нивното одстапување, тогаш ќе се направи грешка. Ама некогаш па и превид, нели, од самите пациенти, укажувајќи им дека има некаков проблем, не се посветува големо внимание. Мораме и тоа да го кажеме, бидејќи некогаш... Точно, не се само смелите мантили и одговорни. Така. Да ги слушнеме гледачите, доктор Викторија, нивните прашања, повелете, добар ден. Добар ден.
Ало, добар ден. Да, ве слушаме, повелете. Ако може професорката да ми каже нешто на ехотомографија, ми најдоа хипогена зона, нити сум пушач, нити алкохоличар, жена од 67 години, редом ли лекарства некои пропратни, ако може повеќе да ми каже. Едни ми рекоа дека не е ништо, други ми рекоа дека треба секој 3 месеца контрола да правам. Благодарам. Добро, доволно е ова, доктор Викторија? Па доволно е за да се каже совет дека треба до дијагностика. Затоа што хипоехогена зона во црниот дроб не е јасно, навистина не може дијагноза да се каже вака. Некогаш ние користиме и како една алатка дијагностичка и биопсија. Може би треба да дојде на консултација, може би ќе го направиме и тој диагностички чекор. Биопсијата би била најточна за да се каже за каква хипоехогена зона се работи. Така. И што би требало понатаму, нели, да се преземе и да се прави. Да. Добар ден и за следниот гледач. Повелете да ве слушнеме и вас. Здравствуйте. Добар ден. Добар ден. Ајде, повелете. И убав ден. Поздрав до тебе и до докторката. Јас сум 2012-та, сум од Црн дроб 99% сум бил капут. Сега у нормала сум. Цироза имам тоа. И да ми каже нешто, тоа нема леглиш. Тоа у нормала дошла. Идем ја на 6 месеци. Преглед редовно. Ова е само илустрација за ова што зборувавме. Значи, цирозата треба да се детектира, да се диференцира. Рековме дека тоа е широк диапазон. Значи, цироза рана, средна и терминална. Очигледно не е пациентот во терминална фаза. Од 2012 година се лекува и треба да продолжи да доаѓа на контроли. Значи, во обичаен интервал е 6 месеци. Некогаш треба почесто, некогаш треба обично 6 месеци е оптимален интервал во кој треба да се прават контролните прегледи. Инаку точно дека цирозата не се излекува, што значи она сврзно ткиво за кое зборувавме не може да се повлече, да се изгуби, но може да се спречи понатамошно пропагање на црниот дроб, што е голем достаток. На тој начин се овозможува нормално живење. Не кажа пациентот кој тип цироза е, сигурно е и етиолошки верифициран факторот кој е одговорен за цирозата. Некои од тие фактори може да се лекуваат, некои не. Ако е од алкохол, тогаш самото прекинување на алкохол може многу благопријатно да влие на самата цироза, така што да се стабилизира состојбата и да не напредува, дури во некои сегменти да се подобри состојбата. Така што тоа се многу важни информации за пациентите. Така, да. И уште еден гледач за денеска. Добар ден и за вас, повелете. Добар ден. Дали имаме уште едно јавување? Да. Повелете, ве слушаме. Ало? Да. Во програма сте, повелете. Да ме вклучите во програмата, ако може? Да, да, да. Веќе сте вклучени во визита. Повелете со прашањето. Како? Ние одлично ве слушаме, значи очекуваме да го слушнеме прашањето од ваша страна до докторката. Дали сте на линија, ќе се обидам ебе уште еднаш и во интерес на времето, бидејќи уште многу кратко ни останува време. Повелете? Ало? Очигледно имаме мали некои пречки и проблеми. Некои 6-7 минути имаме до крајот, доктор Викторија. Многу брзо и овој пат ни помина времето. Велиме дијагнозата, испитувањата, терапијата, лекувањето. Оно што е важно, нели, да се контролира и да не се придонесе и да не се дозволи да оди понатаму во оние пострашни компликации. Трансплантацијата на црниот дроб, добро е да ја споменеме вака еве при крајот на емисијата, бидејќи е најдоброто решение, да. Така кај проблемите. Видете, кој ќе дојде цирозата во тој терминален стадиум, кога веќе не очекуваме со лекови да имаме бенефит на состојбата на пациентот, тогаш единствен метод на лекување е трансплантацијата на црниот дроб. Сакам да нагласам дека трансплантација не може да се изведе кај секого, да не се створи заблуда. Значи, треба да има многу услови за да може да имаме успешна трансплантација на црн дроб. Во светот, особено во развиениот свет, трансплантацијата е
рутинска метода на лекување. Значи, се прават листи на чекање и тој тип на трансплантација е кадаверична, што значи од починат, односно од некој пациент кој се наоѓа во мозочна смрт. Што значи, мозокот е мртов, но срцето работи. Да. Тоа е многу битно, да, за да може тој црн дроб да се искористи за спасување на живот на некој со ваква цироза на црниот дроб. Тоа е многу успешна метода, меѓутоа и многу сложена. Сложена е како процедура, не само како хирушки зафат, туку и како проект еден во кој учествуваат многубројни дисциплини. Значи, потребно е, како да кажам, една синхронизирана, координирана, поврзана акција на сите чинители во тој процес на трансплантација за да биде успешна. И кога е успешна, таа е навистина животоспасувачка и после овие пациенти живеат нов живот. Тоа е како да се повторно родени. Така е понатаму. Апсолутно. Да, да. Значи, ние имаме 20-тина, може би нешто повеќе пациенти, возрастни зборувам, кои се трансплантирани. Нашите пациенти се упатуваат во странство, за жал се уште. Да. И тоа, оние избрани кои нашле соодветен дарител, бидејќи за нашите пациенти кадаверичната трансплантација не е достапна. Зошто? Да. Затоа што во светот, во сите земји каде таа се изведува, постои диспаритет, диспропорција помеѓу бројот на кандидати за трансплантација и бројот на донатори. Што значи дека секогаш, по правило, кандидатите, бројот на кандидатите е поголем отколку бројот на донатори, на донори во смисол на графтови кои се обезбедуваат со кадаверична трансплантација. Затоа нашите пациенти не можат да ги користат, да се вклучуваат во програмите на овие земји и дотолку повеќе што ние не сме ни членка на Евротрансплант, тоа е една мрежа, тоа е една асоциација, една мрежа која практикува токму таа размена на органи помеѓу земјите, во зависност од тоа кој со какви потреби се соочува. Чи веројатно ќе биде интенцијата наша во блиска иднина да бидеме, да настапуваме и на овој сегмент, бидејќи тоа е иднината за лекување на голем број на пациенти со црнодробна цироза. Инаку, упатувањето во странство со жив дарител е, како да речам, тоа е нужно. Меѓутоа, порационално би било да се започне со кадаверична трансплантација. Овде кај живиот дарител, само дел од црниот да, дроб, значи, така? Да, значи живиот дарител мора да се обработи многу прецизно, многу аналитично, многу темелно, за да се види дали одговара. Од како се утврди дека одговара, ако одговара, тој претрпува еден сложен зафат на земање на половина од неговиот црн дроб, отприлика така би дошло, ако се работи за дете, тогаш помалку. И тој црн дроб се пресадува на болниот и на тој начин се спасува неговиот живот. Сепак го изложуваме на некој ризик живиот дарител. Тоа не е банална интервенција. За среќа не сме имале некои компликации кои би биле за одбележување. Значи, минорни компликации да, меѓутоа некои особено животозагрозувачки компликации не сме имале, меѓутоа и тоа не е исклучено. Точно. Секогаш една обична хирурска интервенција да се прави, после тоа така бара па има ризици. Едно редовно следење. Тие пациенти мора да примат така наречена имуносупресивна терапија која го спречува отфрлувањето на нивниот црн дроб, на новиот црн дроб. Да. Можни се компликации, меѓутоа животот навистина нема споредба. Нов живот живеат и тоа е возбудливо. Да, тоа е най-возбудливиот дострел во хепатологијата, трансплантацијата на црниот дроб. Така. За самиот крај, препорака ваша до сите нас, како да го чуваме црниот дроб здрав, треба да за да не дојдеме до овие компликации? Умерени во исхраната. Значи, не треба да се претерува. Нити со калории, нити со масти, нити со алкохол, нити со било какви хемикалии, да избегнуваме сите оние хранливи продукти, особено
комерцијалните, кои сепак, да бидем искрени, се одржат разноразни адитиви, додатоци, кои го подобруваат вкусот, бојата, изгледот, меѓутоа сепак имаат хемиска природа. Значи, хемијата му штети на црниот дроб, да имаме доволно физичка активност, да не практикуваме седатерен тип на живот и да правиме повремени контроли, бидејќи болестите на црниот дроб, особено во почетниот стадиуми, се откриваат токму така, преку лабораторија. Тие не се јавуваат тука сум, не се појавуваат на ликот, кој ќе се појават на ликот, може да биде доцна. Веќе доцна, да. Ви благодарам што ни бевте денеска на визита. Благодарам и вам. Да. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. Реклами во продолжение, а потоа продолжува отворената програма со најдобрите совети.